Програми наменети за целата публика. Почитувани гледачи, добро вечер. Добро дојавте уште едно издание. Јади Бурек на Сител 3 телевизија. Вечерва гостин Драган Павлович Латас. Латас, добро вечер, добро дојде. Овие денови беа прилично турбулентни. Иако сите го очекувавме она што требаше да се случи и што беше најавено, значи одлагањето на распуштањето на собранието, завчера се распушти, така што еве денес ке имаме оваа ситуација која делува прилично драматично. Од една страна ВМРО слави, од друга страна СДСМ најавува широк фронт, непослушност, протести, или како што вика, ќе ги искористиме сите алатки кои ни се на располагање за да протестираме, бидејќи улицата е единствено што ни преостанува. Освен тоа, предпоставувам и сега малце како пародија на целата работа, дека Ременски и Спасов се заробеници на владата. Тоа е најновото. Па, по интернет има сега она форуми за слобода, за ослободување на Ременски. Па и учетам се може да се отидат, дома и да не се вратат. Слободи. Па добро, види, битен ден е среда на вечер кон четвртот, значи шести кон седми, бидејќи Македонија полека се ослободи ден на состојба, во која најмалку 2 до 3 години е држана, а тоа се состојба надвор од нормалност. Значи, надвор од нормалност во политичка смисла, во етичка смисла, во социјална смисла, во државничка смисла, ако сакаш, и најмногу исто така и во национална смисла. Ние не сме голем народ како германците, како французите, немаме пишена историја која може да не величе, иако денеска сме никој ништо. Што може да се дозволи како луксус на големите нации, бидејќи и да не води во моментот, има толку голема историја на успеси позади, што може секој да се повикат и да кажа да не сме големи. Ние таа комоција неаме, мораме секој ден да се бориме за обставок. Како за евреите. Евреите затоа што често биле прогонувани селени, се што имаме инвестирали во нешто што може да понесе со себе, како образование, како култура, како веронаука, како односи помеѓу себе, семејни врски почитување, да се помогне еден на друг. Е тоа не може да го земи никој. За разлика од некој обличане кој имали замоти, злато, имоти, и да не го изживеат, ќе ја пробаја па ќе живе оно неговите деца понатаму. Македонија не е во состојба да се опише. Вапи предвизници, кај што сега наметно, Зоран Заев, Раймир Шикеневска, Петро Силего и таа екипа околу нив, скоро стоизите како главна логистика, беше голем предизвик, назваме од повика како нација. Зошто е тоа така? Затоа што ние имаме спор со Ирија. Нашата Европска Тунија се исто не условува со Сира. Најголем дел од државите од Европска Тунија се исто не условува со Сира. Тие приказки вие сте Европска нација од Рашто на Сирија, тоа се приказки. Фактот на крај горе, дали подпис покаже, ова писмо го пачувам до Сира. Истото го збори Орак, истото да збори германската амбасада, па тука истото да збори француски амбасада, истото да збори јасти за тие. Ние за вечно не признаваме нација. Сте тоа да е друго са приказ, кој ќе не признаат како нација, да се подпише горе и патриот писмо до премиерот на Република Македонија. А оваа состојба, каде што само кај нас и никаде другде во Европа, а ни во свет, се потикнува безболува и одржува криминал од најширок род. Како што се, например, криминал со поседување и објавување тигри телефонски разговор. Тој криминал што ги свет. Не може никој свет, не може надвор од тата да се дозволи, он да се лектира. Што е да објавување? Он да го објавува кога сака, он да го коментира, он да бара формиране специјални институции како специјално главно уметоство и да бара да се постапи по неговите пари. Тоа нема никога. Да било добро, да било успешно, да било корисно за обществата државите и нациите и за поединоци, кои најважно според мене, веќе би се продонувало. Ние видете, ние имавме во Либија војна со најкрвав крај.
Они се на човекот кој на се најдобри услови за живот, односно било која арабска земја. Напред војна во Босна, нека биле 120, нека биле 150 милиони жртви. Ама нека биле 100 милиони жртви на војната, така? Имате војна во Украина, имате војна во Франска. На 100 милиони жртви во Босна, ви имате 100 милиони фамилии кои немаат ручна, кои имаат потреба од одмазна, кои имаат потреба од паметење на тоа нешто. Никој во Босна не обиви туѓи телефонски прислушкувани разговори, а така имаме милион. Никој во Либија, дали ми дека дапи неговата фамилија не обиви туѓи приватно монтирани телефонски разговори. Никаде го нема тоа. Тоа се смета за масовен упад во правата на кој единецот, бидејќи тие права влегуваат во основни човекови права според Обединетите нации. Правата на пријатност и заштита на семејството. Правата кои што закон и устав гарантирани, исто така да ја покршуваме. Дипломатите, кај нас прават експеримент, кој треба да видат на добраза. Истиот трик, што присуствуваме во разговори, беше потребен пред месец дена од публика против бразилската председателка. Но таму Бразил е нација со корен, со традиција, со име. И поминал низ многу вакви фази и знае каде се загрозува нацијата и која треба се брани. За разлика од нас. Кога се објавија телефонските прислушкувања, разговори на претседателката, која таа разговара со друго лице, кое е во моментот загрозено од светската стапка, против понатамошното објавување на таквите разговори, излегува 1,5 милиони лига лорец. После првиот разговор. И тоа преки. Во знак на поддршка неизвестно. Знак на неизвестно поддршка, јако има луѓе кои не гласа не за мејанки. Ама знаат кон што ќе води. Ако ова тргне, и ако се легитимира како легитимно, и дозволено и можно, тоа што нема крај. Нема ни Бразил, ни бразилци, ни држава, ни морал. Ти се потреби за секој против секој. Брат против брата. У секоја фирма, директорот ќе биде пуштен, работењето што збирува за него, што збирува за него. Таа фирма више нема ништо пепа, што таа фамилија. Тоа кога на Македонија, точно, на 9 февруари, ланската 2015 година, ние не го запрахме. Ние попаднахме под интереси на некоја дипломатија на Старосовијет, која тоа има политички чар. Дипломатија за арбитражен експеримент, дојде као потомно на Македонија, затоа се примени у Хрватска, у Србија, у Босна, у овие земји кои се сопувало етничка, национална и друга самоконтрола, за да видат каква е употребната мен за фанатам. Начинот на кој ги ословуваш во овој контекст меѓународниот фактор амбасадите е како да тие разговори се добиени токму од нив или овозможени од Ние ќе разговарахме, јас тој се стојам на тоа, дека во дистрибуцијата на разговорите учествува Италијанскиот амбасадор. Кој е еден од најжестоките противници тоа да се процесира и поддржувачи на... Неговите контакти со Зоран Заев. Заев, точно. Со Зоран Заев, во периодот пред обојувањето и заштитата која даваше на предлогите по обојувањето, инсистирањето да не биде гонен спуски за криминални постапки од друг вид, значи што е шеф на партија, значи се објавува разговор. Неговата афирмација, лобирањето по другите амбасадори, само го доказува тоа. Значи, во Македонија технички не е можна. На смените 1,400,000 разговори. За периодот 2009 до 2015. Значи, не е можна, нема така уред. Тие се... Знам, истото го говорев, па бев и изложен на јавни напади, кога го кажа. Може, они сакате напаја. Работата е проста. Кога видовме НСА и колку имаше разговори направено во Германија и германската канцеларка и прислушкуваните кои ги објавија. НСА и немаше толку разговори? Види, тоа е математички просметливо, не е работа на убедување, ја те видат убедам ти мене. Ако простите свест, дека некој е обредил комерцијално, Стопанска банка, било кој, и украл 15 милиарди долари, кој дефолт е да станетеш, не бичи ва тоа не е 15 милиарди долари, но сите банки не веде. Така исто и ова. Вика, снова ремастер, снимало милиони 50 000 разговори. А не е можно. Значи, нема такво нешто. Не е спрано уз дали е или не. Не е можно. Значи, дело тие разговори се прибавени од криминални структури како Зоран Ришевски. И негови се работници кои на суд го признаат тоа, ја ти не го измислувам. Кој е сега на слобода? Кој е сега на слобода? Дури не е ни во притвор. Веќе излегува
фотографии дека он е на слобода. Што? Се шетани из град. Што значи? Тој момент беше голем предизвик за Македонија кој го решивме аспирински. Ни го излечивме, ни не го излечивме. Еден добар дел од јавноста поголем од некој што да се занимава со тоа. Се забавиле првите денови. Интересно е, не е славни личности, нека знаку ликови, кои гледа се на телевизија, вија што зборат како зборат приватно, но до тук. Тоа сте еден заеш. И на друга група луѓе, на кој политиката има средство за манипулација, каде што се стора стигите и ра група кој го зборат средство, тоа сакаше да направи бизнес. Тој кој го креирал целиот процес. Избрали играчите. Играчите са бирани по еден исти модел. Од никој прави с некој. Возима здраве заедно стрелите и го прави скет на партија, кој треба да одржава да ја бутне на колено или аспарти на опит. Возима скати цена и одговиња, никој не знае. И да зголемо место, а не импресионирано од сега слава, камери, сите ја знаат, станови, децето... Пари. Пари, то пари, 4 милиона евра го лише, под контролом еден човек. Јака работа. Иде вас на собрани отчет, а и одеднаш кој тие луѓе, тие ти се запални. Тие луѓе не сте должни на тоа амбасадор што ги известил да биде таму. Не сте должни на јавността. Зошто за спеса јавна лепа, не беше човек стан с дублет интегритет и искусство као Јоан Трпеновски. Тоа е на дрзна страна. Као Михайло Маневски, во мора страна. Тие луѓе не би се коцкали со својот дублет и со својот обнимато струка за да напред на некој амбасадор или на себе сама разберен за Кери. Попрво би избрали с тебе да се заштите. Има логика во ово што го збориш. Дуре слијето нигде. Нацистите се така успеани. Хитлер е избран неуспешна студент на архитектура од Австрија и донесе на власт. Зошто од Германија, која има толку доктори на науки, која има толку аристократски фамилии, која има толку паметни луѓе, војсководци, германците се јака нација. Зошто никој не дошел да биде се на соција, на националната партија и да односи победа. Бил врло Хитлер. Затоа што немал скрупули морал и етика. Се му дали чар. Сталин. Исто така избран по истиот контекст. Така, така, да. Не, никој ништо. Никој ништо, баш буквално. Те бојсковиците. Значи не е ни во првиот, ни во вториот, ни во петиот круг. Интересна ти е оваа логика на размислување. Кога го донесуваат Ленин, до мозга се луда, денешко Сталин се појава како главен играч. Ни Троцки, ни Конин, никој од не го има шанса. Прехано, никој. Тој модел е виден. Тој модел да приема референс. Зима супа се улица, од анонимност, им даваш вртовски функции, тебе ти бизнес, те гледат како господ, за че знаем каде се да видим нишка, и не одговарат ни на јавност, ни на закон, ни на својата партија, ни на својата држава. Одговарат само на амбасадора, кој ја имам таму. Но тој претко Македонија не успе. Треба се да помина толку многу време, 2 години, за регистрата дека уште 6 години да држи за специјална инвестиција кој е на куп, помина на следниците на мене. Тоа е причината, зашто имаме ворен избори на 5 милиони, зашто дипломатите дигна е рече од заја. Ама со која крајна цел? Крајната цел е да се создаде друг тим, кој ќе може да ја остави тие плани. Вика, од овој тим не мање. Овој тим е задрава за криминал. Што него има имаш за кој не може да докаже. Има адвокатска плата која е пријавил 1000 евра месечно. Ема има 450 евра. Но слушам се Стошо Екимовски кој го познава и лично и по партиска линија. Од ЕСВ спора. Што ја била Сибиринска? Со приходи се... Криите, така. Така е. Онда, дали има избегнување данок? Тоа е еден ден, некој ден, кога и да е во иднина, некој од УЈП ќе мора да го прегледа тоа. Ти ќе мора, мислам, не може беше... Не, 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 помеѓу албанци и македонци, која подосна што сојузна опција каде на албанците се мнозинство, ќе прерасне во федерација, која ќе има 200 брани. Едно централно за сите граѓани и едно локално на албанците, кај што има тоа своја стопанска комора, или тоа све има сме чекори. Кај што има своја стопанска комора, кај што има... И со која крајна цел? Да ги задоволиш апетитите на другите, да изгуби еден.
задоволува грците апетитите, со тоа се задоволува сината, грците се битен фактор на НАТО и Европска унија. Ги задоволува албанците, кој се најбитен амерски фактор на Балкан. Нема ни еден Балкан кој е битен за нифа албанци. Нема. Ги задоволува албанците, ги задоволува бугарите, кои исто така имаат проблеми со македонската нација. А губи еден, губи Македонија. Горе на редот еверите е најмалку кругот, што ќе изгуби. Арбана се покажа по-зила на Македонија. Беја нова генерација на луѓе, тоа се стеја генерација, кои не се даваат така лесно. Има пераса фери, кој се кога спијал, кој кај би имал одмор. Не отвара само, нема материјал унутра. Не може да го знале писмерено, не може шо ништо. Така материјал извади и за тебе. Иако имаше лани, ги слушавме бомбите во кои беа јавни личности, имаше, тие бомби требаше да ни асоцираат дека имало криминал во изборите, во власта, дека власта нелегитимно. И откако заврши целава процедура и се донесе и закон веќе да нема објавување, опозицијата, иако глумеше лудило, почна да објавува приватни снимки. Прво за тебе, а потоа настрада и Дуи. Значи, 2002 година, Бранко Певенковски Истоси, Бранко Геровски беше главен уредник на Војник на наш волна. Што порака до Дзинго стави. Смени го Лапас, може да преговараме за коалиција. Дзинго не може, смени коалиција не може. Уште од тоа спочине тоа, не од вчера. Каде ли што ја сум дежурен пациент? Од секогаш. Што се случуваше? Мене не се објавени, значи, споразорен заед, два пати дадена изјава, јас сум повеќе преслушуван од мене. Според моите тие информации. И те прислушкувал Мијалков и Груевски те прислушкува. Не, не знам, прислушка Мијалков и се не се мене кој збори. Значи, нема логика. Не бе, има логика, по нивно тоа има логика. Кога рекол Бора Черна, самоубиство се убија с леджа. Така и ја. Самоубиство од заседа. Да. А разговорите кои се објавени, според тоа што јас го знам, по тие не знам, кои си не знаят, ја имам околу 12.000 разговори прислушкувани. За овој период. И оне муавет која зборевме за оние бившите јај? Све. Све, добро. Значи, јас сум објавен у тие нивни бомби за разговори кои се монтирани. Не видиме што објавен. Јас сум објавен како зборам со Сашо Мијалков, каде што ми објаснал како уопшто виде Бачковски и каде што јас се смеам. Ја се радувам на абсолютно не виде Бачковски. Не се смеам. Ја ти кажам, тоа што се смеам, не се радувам. Зошто? Јубе Бачковски е на најприљави типови што гледаме на кавеста политика. Јас имам три апсолутни двоје Бачковски на улица. Сида три мести. Се влечени у кола, пасионарат, гостопира, будала, пушти до човека, кој се дотиде до стогара на улица. У една прилика со Сашо станував на площад. Две плавуши се возат и бел Мерцедес. Плавуши, класични, патиши, а не со устина, бузата. И они искачуват од кола, и да не стават мене у кола, ти си уопта, не останам што снимател, ја ме некој прилозен на площад. Која година ова? Ова е само Лидерска стана директна на Делека. Значи, ако било, они тепали 98, а рейде пред Белјарите тука. Шпионки, било ова, што било стаке тоа. Луѓето од околината, настане инцидент и изгледе чутек са што спомина, без будка да нас затекува, кој си би ти да гаши човека на улица, ево, кој си ти? Пошто никога не знае со што спомина. Али не е така, си появиш на телевизија, да ви кажа сладка. Ако ти текне, да ви не сме камен сутија. И тука има се инцидент. Значи, човек кој мене ме апсел притек. Во Сикар, имаше од Лјубе дека има лажна дојава на бомба. Сите да испразнуте по постаријата, сите да излезе. Тоа до Чуар, бе јас, во главен уредник, до Горан Зубе, бе рекла, сите сите се, до Горан не беше дука, тоа се обеше најаче. И ја обе издуткаш. Како е така е бомбата? Јас сум тука, не да. Доаја човек и им показва, гледаш ли ја кој сте. Пуште СМРТ. Јас сум Митко Смрт. Но пуште е просторијат. Што физички на тоа. И кој во обо страни. Се спукавте? Ја не искам. И остана по мето. Што правили у меѓу време? Ставали прислушни уреди. Отварали по фиоки. Да најдат документи, материјали, било што. У тие 2-3 саата. Лјубе Бошковски е човек кога суда за убиство на Маријан Тушевски. Учествува во убиство. Лјубе Бошковски е човек кој имаше и Ивона Талевски инцидент, кој праќаше војниците во Требош. Ивона беше цело време на терен. Војната здава се. Него му требаше да е војна на телевизија.
Само заради појавување на телевизија. Јобо што ќе организираше акција во Требеш. Ја веќе загубена и завршена дел. Кавгата беше во тоа слава, во викаше ќе ги убеш луѓето, таму има само учки и никој друг. Значи, ја пушта с луѓа на терен кој не знаеш кој има, на необезбеден и не знаеш што сака за добија со тоа. Која ти е целта? Ово ги пушти. Четири деца за луѓа. За да јубе дошло со тоа на телевизија. Што се случуваше 2001 година после Арачинов? Излезе жена му, само да ти кажам. Излезе жена му на телевизија, која јас сум ја обезбедувал пари, додека Љубе беше во притвор, за наводно да ги платила судските трошоци. Мене Љубе не ми помогнал ништо и јас сум му помагал. Иако се ова ми го правил. А зошто си и помагал? Затоа што дојде да замоли, немаат пари, Љубе ова, судските трошоци да се платат. Што се Бојо Андрески плакеше пари. Со тебе и, само и Љубе 2001 пред собрание. Излезе жена му и вика, децата незини биле потресени кога слушаа на телефон како Сашо Мјалков и ја се смееме за апсентот на Љубе Бошковски. Па господјо, дали четирите деца што загина у Требош заради твојот муж имаат фамилија? За муж ти ја се слика на телевизија да го има у акција. Дали има фамилија Тушевски? Твојот муж се суди за учество во убиство на тој човек. Дали имам јас фамилија кога уживаш во телефонските разговори кои ми ги пуштаат? Дали имаат сите фамилии кои Љубе Бошковски ги носи на душа? Ке се радуваме, да, затоа што Љубе Бошковски не е обичен човек. Он е човек какви што малци имаме во Македонија. Тешко ќе најдете еденска човек што за да се појави на телевизија ќе однесе у смрт четворица луѓе. Такви нема. Што се случуваше после Арачинова 2001? Ми кажуваше ти за една ситуација блиска која си имал до јуни со Љубе Бошковски пред собранието кога се собра народ. Да, до јуни, мислам дека тоа беше јуни 2001, јас со Љубе Бошковски не сум имал никакви контакти освен неговите налози за апсење и упади у сите. Вистина ли е дека ти пришол прилично вознемиран тогаш? Не пришол, клечеше. Клечеше. Значи таму јас бев дома. Беше околу 7 сат, се Мирка Велиновска, беше владиката Наум, беше Ивона Талевска, беше уште некој, не се сеќа, 5-6 луѓе бевме. Дали си ти нормален, спиеш дома, дремеш, доле револуција се дешава, знаеш на Мирка речникот. Која револуција, Мирка? А јас живеам на плаштад. Значи тука пред куќа, ама протести, кој протести, такви има секој ден. Барем за нас кои живееме тука на плаштад. А резервистите од Арачинова се дојдени, бараат Борис Трајковски и Стојан Андов да ги апсат. Ајде да се симнам. Се сиѓам ја доле, собрани 6-7 илјади луѓе, резервисти од Арачинова, со малци и нивни членови на фамилија, и го бркат Љубе Бошковски. Љубе Бошковски е едно крем одело и го памтам, ојде крем кондор и крем чорапи. Пази, човек кој ме апсал. Човек кој наредил да ме тепа, човек кој влегувал на сител, усител на сила. Стое беше повреден, он веројатно на слабо срце, беше повреден во устата и двата спомогнали молите. Тоа беше неговата реченица. Тука стоја Јоан Мирка, стои владиката на он, стои нешто се воли. Јас гледате преработувам што е чисти. И да тука се буткам што, а вие да го земам, да го дигнам на ноги и да ги клечеше дела. Одиме на ноги за да го носам некој собрани на врата. Таму беше на бидат Мерцерес пред вратата, луѓето блиндира Мерцерес. Замисли што ти која стува гнев на овие здрависти, дека Јубе Бошковски со Стоја Мандов и Борис Трајковски ги прави, блиндираја Мерцерес му го отвори, ги кинеја седистата и го спрте на дрв. Тој мислам дека 3-4 тона. 3-4 тона е сигурно. Да, сигур, да. Така. Го спрте на дрв. Густата идеме, Љубе го удираат. Кој стигне? Војници, полицајци, жени нивни, деца, фрлат, плюка, све. Јас го држам овака испред мене и го нос. Како што се качуваме по скалите, веќе се собра поише толпа народ, Љубе се сопна. И падна пак. Ме држеше за нозе, за да отворам вратата да влезе. Имаше еден специјалец кој се викаше Оли, денденска го памта, висок, крупен, и ја го молам да отвори вратата. И Љубе, ползејки, влезен из вратата, гонето собствен народ. На кого му кажува филмови? Кого му кажува он приказки? Кого му кажува дека он бил некоја национална икона? На кого? Сака ли да објасни како за кокошката печена да ја јаде у неговото родно село сред војна загина човек? За да се покаже у неговото село Челопек ли е таму у Тетовско, организира печење кокошка, да го чекале у селото со печени кокошки. Загина човек. За да го снимат на телевизија. Влезе он у собранија внатре. И му спасивме животот. Вечерта, у 12 саат, се јави по телефон
се јави кај еден генерал од полиција кој почина у меѓувреме, вона го знае и Мирка, да дојме кај него да не части, бидејќи сме го спасили животот. Вечерта првпат бевме кај него, Мирка, јас, владиката Наум и уште 3-4 луѓе. И јас видов кај живе. Тоа е контактот со Љубе. Затоа кога ќе се праша неговата жена, дали некој се смеел на апсењето на муши, нека се праша неговата жена. Извадија сите фамилии кои изгубиле животи на деца и на браќа и на сестри заради сликањето на Љубе за телевизија. Извадија снимки во кои требаше да се направи снимка која нема никаква врска со... Ајде, и да речеме оваа, некоја има политичка конотација снимка. Која конотација? Снимката... Океј, во ред. Ајде да речеме. Да речеме во некој сулудо, во некој паралелен... Добро, ајде да кажем. Хипотетички. Да. Но каква врска има снимката помеѓу тебе и Ивона, за која викаш дека е монтирана, и со која Јан. Цел? Да. Еве со која цел. Значи, видиш, што е поентата. Снимките, ако ги гледаш, кои се пуштани, и тогаш и сега, иста е методологијата, се пуштани прво да ги скарат луѓето меѓу себе. Што рекол министер за финансии за Никола Груевски, што рекол Горде за Сашо, што рекол Сашо за Петко, што рекол Јанко за Стефан, и да се кара меѓу себе. А не кој да чуеме дека има криминал. Туку, нема криминал. Туку, за... Нигде не видовме ни од тие бомби криминал. Нема криминал. Нигде ни еден документ не се спомнува, не се спомнува ни ни пари. Ништо, само празни муабети по телефон како и водиме сите. Ако имаш кражба, еве ти документот, бир. Дојди, Викиликс, искача со документи, затоа е Викиликс. Не искача со телефонски така, разговори. Да. Си чул телефонски разговори на Викиликс? Нема. Документ. Документ. Така е. Значи, нивниот метод беше првен, да се скарат луѓето меѓу себе. Кога ќе попушти концентрација, кога ќе почнам ја тебе наместо пријател да те гледам како душман, онда доаѓаат информации, секој од нас да се спасува за себе. Што ема ја да мислам на Јанко, бидле он што зборал за мене, јас својот гнз да го гледам. Не успеа ни тоа. Потоа се одеше на дискриминации крупни политички кои требаат поише за некои странски амбасади него за Македонија. Удар на израелска тајна служба, тоа се Сашо Мјалко, и удар на Кина како инвеститор на Балка. Тоа е оној кинески кредит. Значи, за Македонија нема никаков интерес со Кина да се скараме, има друг. Дека Кина треба биде компрометирана, парите што ги дават на Балкан, ги дават за тоа и тоа и тоа. А у тој контекст се развиваше целата работа. Објавени се, ми се чини, 370-80 разговори од луѓе кои немаат врска со ништо. Објавени се разговори дури од луѓе кои немаат никаква врска со политика. И сега доаѓа до втор круг. Во вториот круг учествуваат луѓе кои прават рекет. По моје длабоко убедување и според моји докази и изјава презентирана и у специјално јавно обвинителство, и у полиција, и у основно јавно обвинителство. Ова после разговорите кога така ги даде ти разговори. Зад овие разговори стојат, освен Зоран Заев, стандартно, стои Верушевски, стои Лјупчо Палевски, поранешен секретар на градска организација на СРСМ за Скопје, стои Зоран Божиновски, стои оној доказ, тој еден дебел од Криополан, како заборам како се вика, и стои Саше Ивановски од сајтот, како му се вика сајтот на Саше? Мактел. Значи, они се екзекутори и многу заинтересирани луѓе. Што се дешава? Има тука многу лични интереси. Љупчо Палевски... Барај ли конкретно пари за вакво нешто, дека ќе ти објавуваат? Никој ништо мене не ми барал пари. Само се објавуваат да никој те дискредитираат? На ова што предходи? На ова предходат две барања на Зоран Заев до две амбасади, ја да не водам вести во време на предизборни кампањи. Така е. Од нова година наам. Ти, Миленко... Јас борам за себе за вест. Така. Влијанијето моје според нив било најголемо и дека јас сум вршил разлика која они трпеле штети и им штетала на избор. Имаше од странските амбасади и на некои заеднички ручаци споминјање на оваа тема. Јас не сум заинтересиран да го направам тоа. Мојот одговор што беше... Што да го направиш? Да се повлечам јас да не работа работата која работам за назад да му било полесно за избор. Ти го спомнале ова тебе на маса? Да. Како да се повлечеш? Да те нема да се повлечеш, идеш на одмор. Чекай, 6 месеца. Барем, чекай, тоа е барем безобразен предлог, дали имало милионче? Види. Како беше у филмот? И даде и кешира, и ја, ја имав контрпредлог кој не зависи од нивна партија. Му викам, види. Им побарали барем 10-15 милиона, нешто? Не, ништо не сум побарал ништо. У такви бројки. Мојот предлог е овој. Ја живеам од оваа работа. Така. Моите задни приходи у 5 години ги има управа за приходи. Толку се колку што се. Барате 6 месеца да не се појавам. За 6 месеца мене ќе ме заборат пола у јавност. Јас сум више после тоа професионално хиндикепиран. Okay. Значи, моите годишни приходи пута 2,
дури да се вратам у јавност, дури да ме фати па кондиција, ќе ги плати тој што бара да не се појам. Сада само, ева Зоран Заев има 205 милиона обрт за 9 години евра. Нека плати Зоран Заев 500 000 евра на моја лична сметка, нека плати 10% персоналец и јас ќе се повлечам 6 месеца од телевизија. Тоа е штетата. И не даваат пари стисно. Ба гледај, они ми ги се веќе и подаваат пари. Дали го сфатиле тоа сериозно? Или не сериозно, тоа е нивни проблем. Тоа е исто кога на месеци да му речеш не играј, зашо? Зашо само ти освајуваш златна копачка. Латас, снимката со Ивона. Идеме сега на тоа, тоа што ти кажа. Што требаше да ти искомпрометира снимката и на дали тоа, е монтирана? Види, е монтирана. Значи, тоа се утврдува и се утврди во постапка. Што е поентата на тоа? Ти треба сега на Сител да удриш. Пробаа закон за медиуми, тоа е закон за телевизија, не е за медиуми, не успеа. Пробаа мене да ме тргнат, овие 6 месеца, не успеа. Е, се идеме на лична компрометација. Во снимката, значи, ние, ја имам, ако имаме 11-12 000 разговори, у 12 000 разговори, барем 30% ми се со Горан Дзинго. Ние сме ем кумови, значи, ем пријатели, ем службено, он ми е надреден. Значи, највише зборам со него. Од бар 2000 разговори, значи со Дзинго, он одбира ваков разговор, кој учествува целиот топ тим на Сител. Јас, Горан Дзинго, Ивона Талевска, се спомени индиректно Цаци, Сарма, кој е муж. Треба на овие пет да им туриш Чивија и Кавга, да се испокараме и Сител да не функционира пред избори. Тоа е под А. Под Б, искористено е за рекет. Ако не даеш пари, ќе ти се деси ошто на Латас му се дешава. Кому му е удрен рекетот? Рекетот е, барем на сајтовиве можеш така, да видиш две фирми. Така. Едната Скопје, градежна фирма, но од Кавадрци, не е демонтирана таа веста. Така, така, така. И уште две. Аха, еве што му направивме на Латас, две фирми, да не ти направиме и тебе. Овие две фирми се наведени со имиња. Значи, не се спекулира. Ден, денеска, после месец дена, не е демонтиран. И уште други две. Унутра, кој иде у процесот? Зоран Божиновски, човек кој никогаш не бил новинар. Така е. Зоран Божиновски има личен конфликт со мене, сум го избркал 90-тите има в радио. Знам, за радиото. Не, битно е да се спомне, еве последицата. У моето радио Реджо Балич водеше фолк музик. Немавме диџеј Бела, диџеј Горан, диџеј други, тута и така, Цена работеше тука. Немавме кој да води фолк, никој не знае музиката. И Реджо си најде сам водител, ој диџеј да го прати у време на емисија, тоа беше Зоран Божиновски од Куманово. Чи татко е новинар, ама ако го наследиш дуќено, не го наследиш за најато, тоа не е новинар. Е сега, го фативме у кражба на оригинални амерички CD-а, кои не ги плакеме 75 долари на времето за сите права за емитување у радио. Да. Го фативме така што со недели го брка и го следеа DJ Бела и DJ Тута. И Цена учествуваше у тоа. И доби отказ. Избркан. Никакви пријателски врски со него. Тој сега тврди, Латас, јас сум седел со жена му, она се жареше дека ќе остане уште 94-та. Пази, 94-та е толку далечно време, он никад не седел со жена ми. Може седел случајно ако на некоја кафана сум седел, лепо дошол да се поздрави. Љупчо Палевски, значи еве го овој кој има личен интерес да те лае, да те плюка, да те збори. Вториот е Љупчо Палевски, кого ние сме го однели у СДСМ со Тоше Пикон. Значи кога ВМРО тепаше 98-ма година. А јас бев во Сител, водев програма што е за избори. Така, доаѓа 12.5 саат, пошто жива на площад, и се овој жена ми вика, овдека те бараат тебе, ќе те убијат овие, ПМРовци. Зашо ме бараат? Они добиле на избори, 98 на денот на избори. Славата, они вртат околу Пелистер зградата, кај што е дал Метфу, кај што ја живе. И викаат, Лата, Сатлас, излези, вако си, тако си, јас не смеам да имам дома. Пошто Тоше Пикон живе од Каршија, ние сме со Тоше Пикон школски другари од гимназија и сме пријатели. Добар однос со него и го почитува. Он живе у зградата кај фонтана. И ја искачам од Сител, не знам каде идам. Сатов еден ноќ. Тоше вика, ајбе дома, не иде кај мене, кидаме горе, палче од него, знаеш ти, газдата на зградата, што ја градал, УПА Ентерпрес, има канцеларија на 6 кат, у подкрове. И јас идам горе, го запознавам палче. И седеме ние пиеме некој виски, миски, кај него до 6 саат са бајле, дури да се растера гужва, за да можам да идам дома ноќт. И тука Тоше Пикон, кој има добри релации со СДСМ, од секојаш имал и авторитет таму, го носи палче у СДСМ. И Љупчо Палевски така станува член на СДСМ и генерален секретар. Бранко Црвенковски, у тоа време, нема луѓе, сите бегаат од него. Нано Ружин, јас прв пат го днесовме у Штрк, после изборите му беше страф и срам да искочи. И го однесува му штрк.
Но кон Бранко имам респект за разлика кон Палчо. И што се деси понатаму? Палевски во внесува пари живи во СДСМ и со живите пари ја купува функцијата, бидејќи нигде пари немаше. СДСМ немаше пари да плати кафе и струја. Сите избегаат СДСМ 98 година. Немаше со што. Палчевски и Палевски влезе со живи пари. И уради канцеларија да се едни бордо фотели на Црвенковски. И плати сметките и се. У меѓувреме Црвенковски, као што го дал Господ, го повикува тогашниот прв човек на јавно безбедно се чини, беше Бранко Бојчевски. И му вика, види, Лјупчо Палевски наоколу збори дека има завршено факултет земјоделски. Провери таа работа, бидејќи не ми фаќа око дека има било каков факултет завршен. Проверао Бранко Бојчевски, нема завршено палечко факултет. Палчо му е лют и тоа не му го просто и денеска го пушти со Хари Костов у разговор. Денеска? Деноиве. Деноиве. Пушти Хари Костов со управо со Бојчевски, да, Бојчевски. Да, да, да. Дека Хари Костов давал сексуални Хари услуги и така натаму. Така, Хари Костов е човекот кој го смени Зоран Верушевски. Зоран Верушевски, најголемата картица и најподмуклата фаца, најголемиот дилер со туѓа тајност и приватно што постои у Македонија у полиција. Го смени, тоа не му е забораено. А СЈО го слободи. СЈО го слободи. Сега, пази од кога е Зоран Верушевски проблем? Од 2002. Да. Значи, сега му се одмаздуваат на Хари Костов, му пуштаат пораки. Демек, знаеме за твоите жени, знаеме за твоите пари, знаеме за твоите пријатели. Еве ти еден разговор кој е вака умерен, другите следат. Кај е рекетот отиден? Рекетот отиден пуштан е. Најверојатно сега е платен тој рекет за да не се пари. Тоа се луѓе со пари. Пуштен е разговор на човек кој се занимава со најголем трговец со цигари и со виски у Македонија, на Коста Балкан. Пуштен е негов разговор. Да, да. Пуштен е на Хари Костов, богат човек, банкар, така има пари. Така. Рекетирани се најголемата фирма у Кавадарц, една од најголемите градежни фирми у Скопје. Така. Се има зошто. Еве ти во кругот. На личните одмазди. Хари Костов, Верушевски, јас, Палчо, Зоран Божиновски, тоа е кругот. И после тоа удрија на Дуи. Ама Дуи многу жестоко. Зашто се работи? Снимките кои се пуштени со Горан Ивановски, мене треба да гурнат врвот, топ петката на Сител. Не успе. Потоа се пушта снимка со Ивона Талевско, која не викајате сака. Нема таков разговор. Значи, треба дете да бидеш, ај првиов, малце подобро е монтиран. Вториот монтажот е фул. Пази, ја не учествувам во разговорот. Она збори и на крај ми вика, овој ме исклучил. Значи, каков разговор има кога која не учествувам? Кога тој од кој разговара, вика, тоа е тоа. Дават ми изјави полиција за кој одговараме кривично. Отидовте, отидовте. Ме интересира, пред да ми пази, кажеш... Пази, тие разговори да не ги симна. И основно... Стојат уште. Стојат. И специјално и полиција треба да ги симне. Ниш. Нас не викна полиција после 27 дена да дајаме изјави. Специјално јавно омителство не викна после 35-6 дена да дајаме изјави. Кого вие работите у здрав мозок? Пред да ми кажеш што, имам, сакам да те прашам, но каже ми, како делуваше во приватниот ваш живот кај тебе, кај Ивона, оваа монта? Хаос. Значи, јас сум у брак 32 години. Имам жена што ја сакам, жена со која не сум имал никакви проблеми од овој тип, допред некоја година дурне почнаа да ја праќаат пораки, слики. Жена која нема веска со политик. Значи, жена ми не знае да набори пет политичари. Не е тоа бранш. Она е архитекта, керка ме архитекта. Друг свет е тоа, друга планета. Ја дома не зборам за политика, дома вести не гледам. Вестите постојано не гледам у Сител у 7 и не гледам ако нема нешто битно. Е сега, ти на жена која има круг на пријатели кои се далеко од политика, која нема врска со политика, почнеш да ја труеш. Муж ти иде ваму, тајни пораки, оговарања, све. И она почиња тука да мрда. Кога гледаш дека не можеш да ја удриш, а ја следиш, гледаш како ти реагира. Пошто реагира, притисокот се зголемува. Тоа го праја на жената на Сашо Мјалков, тоа го праја на жената на Бранко Црвенковски, тоа го праја на жената на Горан Ивановски, никој од нив не реагираш. Зашто тие има друг начин на борба во живот, друг начин на успех и со политичарите се знаа. Тоа има природно. Што е? На мојава не е. И сега се пушта разговор, у кој првиот момент поминуе, но постои проблем у средината у која живееш, идеш на работа. Имаш пријатели, роднини. И нормално дека е проблем дома. Значи, не ти се разведам, ти ќе се разведам. Но е проблем. Да, проблем со керка. Тоа ти го извадија. Дека адвокати веќе се ангажирани и све. Многу вулгарно, види, многу безобразно. Тортиски е човек кој 5 години бара моја апсење. Е сега, треба Тортиски да ја биде на жена ми адвокат, тој кој бара моја апсење. Ја викам, зашто не е Шилегов? Мисла, тоа е било по-фер. Да, да. Па синот на Шилегов, види која перверзија, кој е дно се СДСМ.
Идаме на скијање Словенија. Синот на Шилегов пушта пораки за швалерки на 14,5-15 години. На мојот син на Фейсбук за мој швалерки. На дете од 15-15,5 години. Јас со моите деца неам тоа статус и Фейсбук пријатели, пошто не ќе им да ги гледам нивните Фейсбуци, жена ми има. Нормално пошто е пријател, гледа пораката. Кај незиното дете од 15,5 години. Дете на политичарот од СДСМ пушта пораки за швалерки на татко. Има ли поголемо дно? Не, не, гнас. Има ли гнаса поголемо? Нема, нема. Има ли поголемо зло од Петри Шилегов, Зоран Заев и неговите соработници? Многу нисам. Нема. Многу нисам. И сега он направил проблем. Уредо е направил проблем. Значи јас со бајлето кога се деси тоа имав порака, овој повик од Америчките амбасадори бе. Ја ќе те пренесам само таа реченица. Значи после објавувањето на снимките ти се јавио од Американската амбасада. Да дојдам. Дека не може толку рано не функционирам. Да, од 11 може. Слично сум јас. У 11:30 сат бев. Пауза. Продолжуваме. Продолжуваме. А, да. Да. Кај застанавме? Значи, отиде у 11 сат во Американска амбасада. Да. Што правевте му обед? Вели, морам да признам со Бели. Морам да признам дека човекот беше коректен. Покуша да ја смири ситуацијата. Покуша да ми даде совети да, за дома. Изрази сомневање во автентичноста на разговорите. Ме праша што ќе праиш. Мојка вели, ти кажам. А зошто се загрижи? Зошто те викна? Затоа што, види, тие разговори го компрометираат сето она што СДСМ сакал да го направи. Значи, тие разговори денес искочи разговори се ебачки за рекет. Каква политика, какви бакрачи. За тоа ви служат. И вика се што ќе праиш. Мојка вели, јас сум србин, имам свој добри односи со српска политика, особено со сегашната власт. Прво што ќе направам, за прв пат ќе отидам кај српски премиер и српски претседател. Не сум ги видел. Значи за прв пат ќе кажам, ја имам 30 години стаж, купи информации со знание и влијание. Све што треба ќе ви дам на располагање без пари. Со само една надокнада, што Зоран Божиновски биде испорачен у Македонија. Србите го Зоран Божиновски да биде испорачен у Македонија. Никогаш нема. Затоа што има судска постапка. Нема, нема, нема. Го штитат потребен. Така е. Него го штитат српските социјалисти. Значи, он е избеган од Србија кога првиот човек на социјалистите беше министар за внатрешни работи и премиер. Се работи за Зоран Дачич. Зоран Божиновски ја има купено, го има купено својот статус у Србија затоа што е дистрибутер на разговори во Албанциве од Македонија, ДУИ, за српската полиција. За што се работи? Србите имаат своји служби во Македонија, во Албанија и на Косово, како што Албанција има сега на истиот простор за кој зборам, но никогаш немале приватни разговори на Али Ахмети со албански премиер, со косовски премиер, министри, со подземје, со разноразни гангстери и ликови. Така, е сега им се испорача тоа до приватно ниво на тацна. Тоа е скап улог на Зоран Божиновски и овдешните чауши, и овдешните Зорани Верушевски и Палчовци, и он си ја купи слободата. Но моја беше да барам. И јас му реков тоа е. Мојка, видете, ако некој ги затвори, ги стави у притвор, ке им спаси живот. Некој ќе ги убие. Разбирате дека... Поготово сега дуи кој шо се наапани. И вика, не смееш да мислиш на тоа, рече Бели. Викам, ја не мислам. Ја ти кажу дека ако ги видам на семафор, може случајно ногата да ми лизне или ги изгазам. Ако не друго инвалид, ќе го оставам. Ќе го лежам година, две, три, со браќајка. Не е баш така. Ќе видиме. Пипање. У фамилија. У фамилија, у интима. У ова е unlimited. Добро, на некој начин... Ти кажувам, зашто у Босна, реакцијава, зашто у Либија, зашто на американскиот амбасадор, како да беше говори... Човечка. Човечка. Беше човечка. Ама како да говори дека е инволвиран во целава работа? Не, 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 не во твоето. Воопшто во целава игра со разговориве и поддршката на СДСМ. Во тоа е можно. Логично е дека тој што го штити за објавувањето, го штити и во прибирањето, дистрибуцијата. Но ни во Америка, тоа не го направиле ни во Либија, ни во Босна, ни во Украина. Други ако сакале, ќе го прават. Да, да, не го направиле. Ја му викам, видете ви што сте направиле. Ја му викам, еве во наводници, не знаеме кој му ги дал разговорите на Заев, така? Не знаеме, не знаеме. Но, вие сте дале во раце на македонска полиција и војска хиперсонично убиствено оружје. Какви такви се да само некои професионалци се глумеа нешто пресови праја се. Сега тоа оружје што некој што не знаеме како кој го дал, се во раце на криминалци. Како ќе го земете? Се се употребува за рекет, за омаловажување. Што викаа за тоа? Има ли сега шанса? Институциите ќе го решат тоа. Институциите ќе го решат. Така е.
37 дена институцијата СЈО чекав да ме повика да дам изјава. И која та повика, како изгледаше тоа? Дали шармантната дама што многу е... Види, да, јас се запознав, Катица Јанева сакаше да се запознаеме, искочи да ме викне у канцеларија. Немам лошо искуство, тој е состанок, морам да кажам. Ми раскажа за овие афери што се вртат за неа, што е суштината и што е вистината според неа. И потоа отидов сат и нешто да дам изјава, како се вика, по службен пат. Изјавата е гадавка, јадавка е Лапе. Тој е син на бивши новинар, така да комуникација имавме, но не очекувам дека нешто ќе направат. Они да сака да направат, ќе направат. Ќе направат до сега, барем ќе ги забране, ќе ги симнеа од интернет овие така разговори, како што задуи, исчезнаа разговорите. Ма види, дали знаеш кој е на YouTube регионален представник за регионов? Човекот Тиран, албанец. Друже, Жаре еден на еден неговата од Телма телевизија, неговата е сега подпишуваа договори за монетизирање на YouTube емисии што YouTube значи, во регионот. Овластен представник на кој се жалиш за семењање, качување проблеми. Аха. И албанец од Тирана. Аха, така. Ја немам врски со албанци од Тирана. И вона му се јави на него, му прати цел список од 52 емитувања. Значи 52 линка има на YouTube од тој смисло против мене. Дека треба се симнат денеска, не се симнат. Мене не ме интересира... А на дуи се симнати веднаш? Истиот ден. Значи, мене не ме интересира веќе ништо. Јас цената ја платјам се уште и немам сатисфакција. Што год да се деси дали. Сатисфакција е... Успеа ли еквилибриум да направиш дома со твоите, со 15 годишник е малце па, много критична доба тиниќер? Па види, мојата цена има 17,5 години. Так. Разбираш, мојата керка има 31 година. Они не се од овој свет, ти кажам, не се од светот на политика. Јас сум ги штитал 30 и кусур години од овој свет. Овој свет е луд свет у политика. Светот у кој припаѓаат Заев, Рушевски, другиот е нормален. И дека трпиме последици од тоа, нормално дека тоа иде споро, се напредува, тешко ти ќе ги... Знаеш како ти ќе ги убедиш дека ти разговори се монтирани, би ти ќе се гледа дека се монтирани. Ние се знаеме, не сме од вчера 30 години живееме заедно. Но последиците во околината се тешки, роднини, пријатели, колеги, колешки и така на, така дали. Второ, пази, жена ми има 52 години, тоа е жена која е онаа доба кај што се плаши за себе, што ќе биде. Не е тоа тоа остава на 25 години и бара друг муж. Значи, посложени се односите. Но тоа ќе осредам. След Бранко Црвенковски, ако сум јас бил таргет, зошто се објавува разговор кој се спомене Ленче Софронијеска? Тоа е баба, жена, бивша судика, има деца, дете адвокатка. Она се спомене разговор. Спомене Бранко Црвенковски, се спомене други ликови. Ако, во истиот контекст. Ако земеме наназад Киро Глигоров, Бранко истот, Црвенковски, Шварчевски, истото му го правеше. То, значи, ова континуирано се случува овој еден извор има. Еден извор има. Пази, додека Зоран Верушевски беше во притвор. Како одеднаш тој Верушевски у притвор, кој го е конечно да. Заради тоа дилење, сега е на слобода. И па Катица Јанева го извади од притвор и тргна аферите од овој тип. Ето. Значи, не треба бидеш глуп 2 и 24 и у Америка, и у Европа, и у Македонија. Тоа се 2 и 24. Сега дојде до лични одмазди. Верушевски му е крив Бранко затоа што го сменил, додека Хари Косто бил министр. Бојчевски му е крив на Палчо затоа што утврдил дека нема факултет. Палчо ме мене крив зашто сме му дали со Горан Дзингов аванс за стан кој никад не ги испорачал во Тифани кој ден денеска не се уселени становите. А Зоран Божиновски бидејќи сум го избрекал од работа заради криминал и се најниски страсти, најдолни, ситни души кои ништо не значат во општеството. Кои нема никаков професионален живот, никаков успех, никакви лични успеси, ништо, се доаѓаат на површина. И они спроведуваат. Пази го ти, Саша Ивановски политико, што никој вика? Никој ништо не може, бе. Не и може, зашто дипломати ги штитат и сада само е Заев. Значи, Заев е тој кој го отвори оваа пандорина кутија. Пази, он краде 8 милиона, Бранко го амнестира. Он сега го фаќаат у барање подкуп у Струмица, амбасадоров го брани. Го објавува туги телефонски разговори, амбасадоров го брани. Што се дешава? Завчера вчера му наоѓаат на овој што следи избори Мост, невладина организација која е близок до СДСМ. Цело време работи до СДСМ, не е ново тоа. Му наоѓаат дека прави трансфер на пари у земји кои немаат врски со Македонија. Некој му префрла пари на Мост и он ги пере у Казахстан, Узбекистан, Киргистан, у такви држави. Ги префрла парите. Финансиска полиција, како што доаѓа кај тебе и кај мене, вика: "Дај ми документи и податоци основот како ти префрлаш пари у Киргистан." И зошто? Не му дава да влезе.
Јас сум невладина организација, немаш што ти да влезеш. Зоран Заев вика, јас сум шеф на опозиција, немаш што ти да влезеш. Радмила Шкиринска вика, јас сум шеф на опозиција, немаш што ти мене да ме истражуваш. Саше Политико вика, јас сум опозиција, немаш што ти мене да ме апсиш, затвараш, ме прашаш од кај ми се разговорите. Доказ, вика, на Лата Скерка му е лесбека. Пази, кое убиство? Девојка која живее 7 години со дечко иста куќа е пред мужење. Го објавува. Ти идеш на суд, не умоеш ништо зашто не го штитат амбасаде, вика ја не сум новинар, ништо не умоеш, јас сум опозиција. Ова е одмазда на режимот. Ало, кој е одмазда? Не, ја не викам, жена ти е лесбека. Ти викаш, ќерка ми е лесбека. Кој на кого се одмаздува овдека? Ја не пуштам твои разговори, ти пушташ мои разговори и ги монтираш. За каква тоа одмазда збориме? За каква? За која идеме на суд, Саше Политико тврди дека не е новинар? Дека сајтот бил личен као Новак Джокович ком. Влезе на една атмосфера у која сите се жртви. Али Ахмед, јас сум пријател со Муса Џефери, се познавам. Сите тие правева заебанци на наш рачун кој ги бува нашите бомби, разговори, па и сексуални и разно раз. Цап, до еденот него го објави. Мечката игра пред наша врата вечерва, утре пред твојата. На Македонија најголемата опасност е Зоран Заев управо заради тоа. Се менува системот на вредности. Кај нас се знае умало што е другар, не смееш дека да му бркаш. Се знае што е сестра, мораш да ја поштуваш цел живот. Се знае што е мајка. Се знае што е татко. Мојот татко беше магазинер, мајка ми беше службеничка од Тутински кабинет и пензионер. Значи ја до нивната смрт сум бил примерен син. Не е битно што ми направиле, што ми дале, какви биле. Пример, јам два брата со кои живот не сум се скарал, а имаат 50 години. Јам 55. Не разбираш, ама затоа што си во друга Македонија растен. У Македонија на принципи. У Македонија у која мораш да поштуеш. Заев воведе друго. Да. Јас сум опозиција, не ме пипкате, не можете ништо. Ја крадам, лажам, муам, све, јас сум опозиција. До таму што Саше Политико вика, го слушав на разговорот на Јордан Канчев, кој е исто предмет на реке, бидејќи е богат, и Оливера Трајковска. И сега вика, јас ќе ги исфрлам сексуалните муабети, ќе го објавам другото, бидејќи сметам дека вие се ирелевантни. И другото ќе го објавам. Пази, он е веќе вештак. Он е веќе човек судија. Он одлучува што е релевантно, што не е релевантно, што ќе избаци, што ќе монтира и што ќе пушти. Сепак не ги објави. Во емисијата ги објавал, не на сајтот. За емисијата се работи. Не ги објави разговорот. Ја емисијата не сум ја гледал. Не ги објави. Ја има. Не ги објави. Секоја будала у Македонија стана судија, полицаец, новинар, се. Секоја будала. Вели, јас се заслушав само за аферите 6 месеци. Кои се без морал, без етика, па тие кои ќе одработуваат. Или ова е време лудих. Има една песна, ова е време лудих. Али тоа кажува кое каква е главата? Не, ние какви сме. Зошто им дозволивме толку време да го прават тоа? Очигледно немаме бели крвни зрнца, немаме одбранен механизам за вакво ниско. Имаме, но недоволен. Сега ќе биде појак после 5 јуни. Види за 6 месеца. Ацо Кабрамов објавува дека јас сум се тумбал, кој објавиле бомба за мене, јас сум се тумбал со било зеленико. Со некоја швалерка. Джипот, швалерки, чуда све, да. И јас седам усител. Ми се јавуваат луѓе од фамилија, дали сум жив? Дали сум дома? Да. Пази, неговиот син е загинат со сообраќајна несреќа. Ти гледај која перверзија, кое зло. Гнасно. Е да објавиш вест дека некој у сообраќајна несреќа настрадал и знаеш дека тоа сред бел ден 12 сати ова или 2 сат и чекаш резултат од тоа. И дека имам вобрашна ќерка. Врзани садови. Дека имам вобрашна ќерка. Дека сум шпион. Дека сум како се вика Ивона, ќе се разведувам дека адвокатна жена ми е тортесита тоа у 6 месеци. Тоа тешко се издржа. Никој не бил на удар колку сум бил ја. Но никој не издржал колку што сум ја. Но има изрека, тоа што мене убија, прави ме јачим. Така е, тоа што се од кога преживеав? Од кога преживеав? Јас на нивно место не би го правел ова. Зашто не знам Јанко, кога ќе те видам на семафор и кога ногата ќе ти се лизне место на папуче на газ. Имат се жути минути у живот. Види. А што ако не ти се пружи таква прилика и не ја направиш? Ја не сакам да ми се пружи. Проблемот е. Ја имам кариера, имам фамилија, имам луѓе пријатели, сакам да живеам. Институциите не ни изреагира кога требаше да ни реагира. Намерно не изреагирале. Како СЈО да реагира? Ја прашам јавната специјална обвинителка. Зошто тирате само против ВМРО и нас? Кај се разговорите од СДСМ? Па вика, првите 35 пријави беа дадени од страна на СДСМ, затоа сега само за ВМРО се тера, дајте и вие контра и за нив ке тераме. Па дајме ги ти разговорите да ги чујам, ке ти извадам ја
по 10 на ден. Шекеринска, Заев, обштини, криминали, се што преле 10 на ден. Да не ги разговорите. Како те он ти ги зема разговорите, си ги слуша, си нотира и ти дава. Јас сум хендикепиран. Не ги нема ни те разговори. Второ, има еден прост пример што ќе го разбереш ти и секој што гледа. Зоран Заев излегува и вика: „Ја имам 1,54 или 45 000 разговори кај мене у вест.“ Да. Тоа го кажува јавно, гласно, е ничим изазван. Славна емисија. Повторува... Кај што изгубивте такт и двајцата. Не сум изгубила такт. Изгуби такт. Ке дојдеме и до тоа. Многу беше у адреналин. Се уште ми беше руката на ногата на кочница, не ми беше на газ. Види се за што се работи. Ти викаш 1,5 000 разговори. Така. Ти си цареник. Јас сум шверцар. Ме фаѓаш на граница 1,5 000 евра у багажник. Така? Добро. Ти си цареник, формирате комисија, пребројувате, излегуваш на телевизија и викаш: „Денеска ние фативме 1,5 000 евра кај шверцеров и за него ќе се води постапка, согласно закон.“ Така. Значи, ги избројал. 6 месеца ги бројал. После 6 месеца или година ти даа ваква изјава. Не у моментот, па не се сеќам колку беа. Е, сега идеме на судската постапка. Гледаме дека после тоа, у полиција и у суд, ти као цареник си дал само 600 000 евра. 450 000 евра фалат. Ја викам на Кати Цјанева: „Зошто не го бркате за тоа? Он е жив фатено криминал. 1,5 000 разговори има. 580-60 000 ви предава, фалат 450 000. Зошто не го гоните, не го фалат 450 000, не го изјава.“ Никој не го гони. Никој не го гони. Шо вика? Гаф направен завчера. Шо ти одговори? Ништо, немаш одговор. Немаш одговор. Еве ти го гафот. На дента кога се распушта собрание, Зоран Заев изјавува: „Ние бевме спремани за избори за на 5 јуни, бидејќи очекувавме дека Груевски ќе ги исполни сите услови и да го победиме.“ Добро. До толку, вика, бевме спремани, што спремивме 500 000 флаери, 250 000 програма и ред други набројани. У глава ја бројам измеѓу 200 и 300 000 евра најминимални печатарски трошоци, се тоа. Значи, овека, ми бевме спремни за 5 јуни, ама сега најдобро да бидат у септември. А што ќе му прашам овој материјал, ќе офрли што се спремал? Има кривично дело во тоа. Кое? Незаконско финансирање на кампања. Не можеш да штампаш материјали, пропаганден материјал, спремен за дистрибуција пред да се објават избори. Ова е криминал. Незаконско финансирање кампања. Не знам, не го познавам законот. Ја ти го кажувам. Член 167, член 163 има укривичен закон таму, не, и 157 и 165, извини, каде што се зборува за незаконско финансирање избори и кампања. Или може би само збори оно накаде... Не, тоа е негов проблем. Да, да. Треба да одговара за тоа. Негов проблем. Зборењето тера у затвор. Знаеш, има една изрека: човек е роб на изговорени зборови и газда на неизговорените. Ти си, дечко, роб на многу зборови изговорени. Значи, он завчера најави ново кривично дело. Зошто него се специјалната јавна обвинителка, која најавува гонење на ВМРО за незаконско финансирање кампања, реклами и слично, не му поднесе кривична пријава денес. Најавија и тоа? Него... Зошто не му поднесе кривична пријава денес? Се што Зоран Заев најавил на прес, се сео потоа исполнува. Нема исклучок. Значи, само гледа он што најавува, тоа следи. Нема исклучок. Кажи ми, само да... за Орав сега да кажам. Вчера, завчера Орав вика: „Паѓа авторитетот на медиумите и мора да се донесе нов закон.“ Прво, медиумите се и Сорос медиумите и другите медиуми. Значи, мораш да прецизираш на кој медиуми паѓа авторитет. Значи, они под медиум подразбираат Саше Политико, исто така, Доказ и разни други порно сајтови од политичка провиненција. Кој ги финансира? Значи, тие го обараат угледот и на новинарот и на медиуми, бидејќи ни медиум се, ни новинари се тие. Добро. Е, се, второ, ја го прашувам Орав еве преку твојата емисија. Ако авторитетот е клуч, ти, дечко, треба да го укине специјално јавно обвинителство. Бидејќи 65% од македонците има негативно мислење. Ниту една институција, ниту еден медиум, никој во државата нема 65% негативно мислење. Ни една партија, ни една институција. По на Орав логиката, која ја кажа завчера, СЈО треба се укине, затоа што нема авторитет. Го прокоцкате авторитетот на сајт. На старт и сега никој не му верува. Зошто не го укинат СЈО? Джабе пари даваме. Одиме со реклами. Што те интересира трето? Продолжуваме понатаму. Ме интересира реакцијата на ДУИ по објавувањето на разговорите. ДУИ, малце кај албанците,
Очигледно, еве со разговорите, кај некој од ЦИР, ама, нели, можеме да ги схендламе во односите на терен и така натаму. Повеќе од публиката им е јасна каква местенка во суштина ти се прави, и ти продолжува. Рейтингот не ти е опадна. Не, напротив. Угледот... Не е опадна, напротив. Но, од друга страна, кај ДУИ се случува сосема друга работа. Се дискредитираа политичари, политичарки, пази, ДУИ вакви и такви, првата албанска партија, која промовираше политичари, жени. И тоа сериозно добри. Дискредитација нивна... Дори, и во нивната средина, многу, тоа малце тешко поминува, знаеш, монтирано, немонтирано. Они ги сменија сите, ги повлекува сите и излегува со нови луѓе, што е логично... Зашто е Муса Џафери, ти кажам, на удар таму? Значи, ДУИ не е фер да реагира толку сега. Ова ми е поважно. Ахмети дава неколку изјави. Прилично ратоборни и слични на твојата изјава на стискање педали. Не дај Боже, иста не изјавата. Да те... Иста е изјавата. Иста е изјавата. Значи, што иста значи тоа? Да јас. Јанко, значи, ја не сум човек што некогу живот... Они беа под заштитниот чадор. Миленици не се на Соединетите држави, а сега се удар... Кога ти ваков човек... Па значи, никого они живот, се лути и на СДСМ, они се лути и на Соединетите држави, они се лути за тоа. Не, лути се на СДСМ и Кати Цијанева, највише пошто знаат каде се разговорите. Никој нека не се преудрен, кога разговорите се у депото кај Кати Цијанева и СДСМ. А од таму отиде нека Верушевски и кај овој Чагушет. Така да никој нека не се прелут, чиви се кокошки, што ми го изедоа нивот. Во твој двор се кокошки, таме избегале. Твој проблем е, дечко, плати ја штетата. Значи, види, кога они успеа, Муса Џафери е еден изузетно културен, образован и смирен човек. Може би и најсмирен и најобразован од тој круг таму што го гледаш. У ДУИ. Кога он дошел у ситуација, да рече, истото што го каже Веска Бели, дај Боже да ги осудите, дај Боже ги прибере некој, додека не ги видел некој на семафор, го каже истото Али Ахмети, еден премиер. Зошто е Муса Џафери избран? Такви разговори може да монтираш на било кого. Зошто биде Муса? Нека биде Али Ахмети. На Али Ахмети му пуштиат друг тип на разговори, кој му прави конфликт по верски основи, кој му прави конфликт по основи со командантите, кој е алиментиран, кој е запустен, кој не. Тоа ги интересираше за кавга меѓу албанците. Муса Џафери е семеен човек, чие семејство е од Косово и во емиграција, како сега по Швајцарска, по Германија, по све. Човек кој у Скопје е, кој пие кафеце со сите, кафана, значи знае македонски добро, најнормален. Но е официр за врска со ВМРО-ДПМН. Он е тој што преговара за влади, за односи, секако со шеф од него, но он е официрот за врска. Удрен е затоа што официрот за врска со ВМРО-ДПМНЕ. И нормално он, ако е официр за врска со ВМРО-ДПМНЕ, тој канал ќе го штити, бидејќи и него го прави важен и каналот функционира. Официри за врска со СДСМ беа некои други, градоначелничката на Тетово, што е со Шекеринска пријател и така дај. Удрено е по него, затоа што он има чиста, стабилна фамилија позади себе, таа треба се разруши. Удрено е по Ермира Мехмети, зашто таа е жена во политиката. Убава е, згодна е, таква е како што е. Ја и понатаму не сум сигурен дали тој глас на Ермира Мехмети. Искрено ти кажа. Ја не сум сигурен кога слушам. Но, удрено е таму. Со тебе. Она што е добро за партијата, лошо за нас што го направи Али Ахмети. Али Ахмети не можеше да чека и да дреме, да гледа сериру додека нас не разбиват со истиве телефони. Да, требаше да биде солидарен. Ако си граѓанин, политичар и муж, дома, требаше на почеток да реагираш. А не буј се кој ти го дирна. Ова е кога беше 90-ти години, кога беше приватизацијата од Железара, која се симнува и кои ги викаа од Македонска радиотелевизија. Ела на протест со нас, а овие им се смеја, вака им покажуваа среден прст од прозори. Кога заигра после, мечката на нивна врата, немаше никој кој да ги поддржи вработените во МРТВ, да кога 1000 души беа избркани. Сакам да ти кажам... Види, нема нека... ја ти да настрадаме. Настрадуваат луѓе кои се жртви на ова, вистински. Вистински жртви на ова се луѓе, обични, не се дел од јавност, кои целиот мозок им се преокупира кој кого ебел, кој со кого седел, кој кај ова правил, кај, уместо да размислува, да бара од влада вработување, да бара од опозиција програма, да биде европски граѓанин, кој иде да го стави лифчето, да рече, чекај, што е од ова? Мајка ми е пензионер и кача пензијата, доволно. Син ми е студент, има бесплатно студирање, има нешто. Пут ми направи општина, а тој што нема ништо, нема да глаза за ВМРО.
Значи, наместо да живееме граѓански, као ја ти што збореме, да поштуеш татко мајка, да поштуеш другари комшија, да ние сите знаеме дека весниците лажат, а дека политиката е курва. Значи, тоа е 4-5 века стара пословица. Но, и кај курвите има закон. Поштовање, правила и се. Има некој морал и етика. Да, да, да. Да. Кодекс на однесување. Ова е курване. Ова е статизам. Ова е стане, стајте слабо тиве. Та турена е Латос Мјалков, Бранко. Тие настои највише са. Јанко, Миленко, Мирка, Латос. Мјалков, Бранко. Тоа се настои кој месо читатели. Било што да стаеш кондули, да го купи на ново, се чита. Так. И да станеш, тоа стаеш, вчера стаеш на тоа помена, ова стаеш на ова. Ајде види като чаеш, види кај веруш. Ајде си што палчо види нешто, дали има тоа на ново, да, дај ги остаја на ово. Е тоа. Мисля, ти на тоа, уриваш фамилии, уриваш. Зашто види стандардот, стандардот, дека секој може се да направи. И ако никто уа влада да биде заштутен, е опасен. Нема заштутен со уа влада. Не е видно кој си, што си, зашто си. Ако може да се бера притвор за Гордана Јанковска, зашто не е притвор за РМЗ? Ко ќе биде зборен за јако притвор, за две дела, за кои обвинет Гордана Јанковска само со личено, не обвинет, и други да. Кој ќе биде зборен за јако притвор, бидеќи избегава студове, бидеќи се смеја, бидеќи врежи од ржавата, бидеќи го прави сето тоа, а успут е обвинет, тоа се може да зборен за тоги притвори. Латас, ај малце сега да идеме. Парламентот се... Парламентот се распушти. Се прифати тоа, со е... ВМРО со една еуфорија го прифати тоа. Олестување, да се... не ги рекаме еуфорија. Ајде да речеме олеснување. Ја само не можам да ја видам никаде олеснувањето во целова приказна. Затоа што? Јанко, тоа најше се гледа како... Дали сме били во стигаја? Чекај, полека, мислам, гледај се. Пак дали ќе има избори, нели, институциите веќе е зацементирано, така? Да. ДУИ и ВМРО, ДПМН, час поскоро им треба да излезат на избори, поготово ДУИ после се избори. Затоа што се жртви, така е. Од друга страна, ниеден амбасадор уште не дава амин, што значи да дае амин дека избори ќе има. Знам дека е завршено, ама знаеш како, многу завршени работи видовме па се извртеа. Искача Зоран Заев и вика. Искача Зоран Заев и вика на прес, ние не одиме на избори. Арно, ама ако се создадат дислови, ќе имаме. Не рече така. Да, да. Ќе идам во амбасада кај дипломатите, ако они гарантираат сфер избори, ќе искам. Они цело време гарантираат. Ишто повешно кажат, ошто ти разбориш. Те цитирам, го цитирам мене. И вика, идеме на... И сега, како ќе имаме избори? Он вика, ќе идеме на улици, ќе идеме да блокира, ќе има протести. Па неке може да си... Значи, денеска објавија дека ќе... Денеска вчера објавија дека ќе имаат нова платформа со Сорос. Што значи, Канвас повторно ќе биде вклучен во приказкава. Значи, а знаеме... Да. Предизбори. Да. И што ќе направат? Што може да направат? Мислиш дека не можат ништо да направат? У суштина ништо. Оливер Спасовски е се уште начело на МВР. Па што ако начало? Па видовме како ја ангажира за ништо три дена полицијата. Што тоа полиција за да не искочиш ти на избори? Не, едноставно, доволно е да не изреагира, па да се дозволат работите да ескалираат пет институции и да ти паднат. Тоа е само, на крај. Од кого? Од ВМРовците. Тоа не си го размислал. Ја не сум ги видел ВМРовците дека изреагирале нешто. Сега се под контрола, заради тоа што е нема причина. Зошто мислиш дека сега би изреагирале? Како немаше причина до сега? Па се година и пол се клати држава. Тоа беше избрзливо. Ако јас сум бил избрзливо, кој сте бил највишто и Сашто Мјалков удар на удар, ќе избрзливо другите. Ние двеца, кој сме избрзливо, другите се без малета, што ви рекле порад. Идем поред. Ако се стекаја со минатото одладене, што беше за 24 април, амбасадорите беа активно на страна на СДСМ. Така. Нито еден амбасадор, последен на РЕО ден, а не доходно, не даде изјава која го поддржува барањето на СДСМ за ново одладене на изборите. Дури од ЕУ имаше дека уште малце треба да се доработи на условите, ама никој не негираше. Не. Они рекоа, има уште работа во смисла, избираш се у список, не се затвара се, се затвара таме. Така. По закон. Да прави за месец. Значи има работа. А ниту една амбасада, за разлика од порано, не застана позади барањето на СДСМ. За прв пат во последните 2-2,5 години. Зошто? Затоа што тие разбра дека можеш ти уште 5 години да го форсираш Заев
Шекеринска, со Росвидите... Рейтингот не има се мртви. Рейтингот не има се мртви, но на избори не важно да добиват. Инциденти кои во Македонија спонтано се планира, што би рекле самоубийца се убија следжа, спонтано се планира. Кажи го бе самоубийство од заседа, може и на македонски, пак добро звучи. Знам, Чорб. Да. Значи, тие инциденти, од типот на Куманово, дива населја, од типот на насила Бутка на 4-5 бегалци преку граница кон Македонија, не успеа. Државата се покажа поживлова. Не успеа телефонски да ја разговори, битики народот од ниво на север, не ги прехвали во ниво на политичка одлука. Значи, за политичка одлука на Македонија смораше да му дадеш, не телефон. Нешто што му треба за реален живот. Се да само тоа нит го дае, нити има шанса да го дае, нити го дае. Ете, тука се види дека знаете да дојдат тим, се не способни. Не може да исполни план. Некој друг тим може да ја почне да исполни план до година. Овој тим е мртов. Заборави. Прашање е, они су мртви, али нема кој да им каже. Чекај, ја мислам дека со ова он купува време. Ако дозволиш, извини. Значи, да, не. Купува функција во СДСМ. Така е. Во СДСМ. Ако излезеше на избори, ќе изгуби. И ке тоа се оди. Да. И сега, не искача на избори. Има алиби дека не ги изгубил. Мислиш дека СДСМ мислиш дека туку така да формираме мислава, да не збориме на парцијално, не може да формираме слика. Замислата. Амбасадорите, дипломатскиот кор, не ги подржа барањата на СДСМ за прв пат после 2,5 години. Они рекоа, на избори ќе се излезе, дик да се ја заврши работата, имате уште многу работа. Добра е. ВМРО, ДПМН, и ДУИ, и ДПА, бидејќи и они се на удар на СДСМ со разговорите, имаат причина да слават, но мислам дека поише има причина да слават секој македонец. Зошто? Ово е почеток на крај на една политика каква нема нигде во Европа, а нема ни во арапските земји. Политика која спроведе зона заедно со елементи за кои зборевме, на корупција која може да ја сокриеш позади партиска функција, на туги телефонски разговори, на оговарања, на неморал, на подметнувања, на зли, лоши, болни луѓе од типот на Љупчо Палевски, да, Докас и слични. Со чадор. Завршу. Со заштитен чадор. Чадорот не даде заштита сега. Тоа ми е зборот. Сега не даде заштита, бидејќи од овие не бива ништо. Не може да го исполни тоа што не се бара. Дека ќе ги пуштат од дезо. Персонално да. Е сега што се дешава? Заев се заканува дека ќе прави немир. Затоа што има шеф на полиција, има гласачи, Сорос има пари, Канвас ги учеше како се палат контейнери, како се крши. Добро. Сега види, до сега и така и така. Прави телефонски разговори, па види по телефонот овој крадел, овој ова е бело, но ја направил. Има некоја прича позади, така? Сега ти треба да правиш инциденти за да нема избори. За Јанко Лакас, овој што гледа телевизија, жена му, терка му, комбината, да не излезат на избори. Так. Тоа е директен притисок на основно демократско право. Тоа никој ни во Германија, ни во Америка, ни во Италија нема да разбере. Дека ти идеш на улица, за да му не успеш со Јанко да ја премени ти да не гласиш кон место. Тоа никој. Второ, постат во Мровчи од Скопје, што ја ги знам. Не ги знам толку многу. Мислиш, Јорч, Драчо, Зеленико. Тој крај, кој ќе им забрани некој да искочат на избори, тоа ќе биде крво. Таков чутај ќе изедат од сада сама. А по тоа они го очекуваат? Ама види, нека се спреми тогаш ако го очекува. Ако му забрани да излезе на избори, ни ВМРО, ни Свети ВМРО тоа не може да го спречи. Ни Груевски, ни Свети Груевски. Правото на овој да искочи на избори. Не е само на ВМРО и на секој друг. И ако ти му го спречи правото да излезе на избори, што е закон заказано, што бик воден, што пречи се списа, што се се услови, што и законски и политички се остварени, а се барани, ќе има тепани. Чуте ќе ќе бизнавете од СДСМ. Кој први се 5 души од СДСМ, ќе ги побратам на телевизија ми на инспекторија Жиге Росани, 6 од избори сам. Избори ќе има. Ја не би препорасал на СДСМ да жртвува деца, да носи наркомани у први редови, алкохолизирани, кои што носат пред влада. И ќе носат. Ќе носат една вечер. Тоа да учи многу време што кој друг да искочи. Кој би дала да чутак за комисијата да не гласа? Па која е логиката тук? Како мислиш? А што е наноше? Мислам кај спорно само ки искочени. Да, и ја мислам. Тесте, тесте, тим се шанстите. Бранковистите... Оти колку толку тие луѓе се, има таму луѓе од политичка кариера кои треба да бидат во парламент, да земат плата 1000 евра. Да Зоки Јовановски победеше на избори, ВМРО сеак имаше проблем за победа. Да не Зоран Заев, Зоран Јовановски од Народна банка не победеше на избори во соработка со Игор Шема,
Осо работка со тој круг на луѓе што беа таму. Денеска во Омрак имаше проблем да победи. Ама други луѓе се тоа. Види, затоа и не победија. Зоран Заев мораш да го познаваш. Мораш да ме следиш кариерата и мораш да ги знаеш деталите. Секогаш го интересира само на војот интерес. Значи, он, Стајанковски има се добра прилика, со бојка да зборите локални, да направи нешто. Донесе одлука на цела партија, да се бойкотират локалните избори. Само два градоначалника одбија. Стејќи Океновски направи партија, се кога бидеш да победи во Каркаш и Зоран Заев. Зоран Заев не ме одговараше бојко да локални, зашто ќе изгубиш од градоначалничката функција. Така. Зашто толку битна градоначалничката функција? 205 милиона евра. Фирмите на неговото семејство и негови смрта за време на власта на Груевски. 205 милиона евра е бизнес кој не може Стајанковски да му го алиментира. Ете ја, само неговиот личен интерес е битен. Сега дојаме на другата точка. Ако Зоран Заев не е шеф на СДСМ, ќе го апсат као мајара, зашто на место крие позади функција. Он е заинтересиран, крв да падне на улица. 15 души, дај Боже, 36 по негова логика, да загинат од СДСМ на улица, зонда има алиби покритие, избори да не. Значи, он би ги изжртвал на 35 живота да загубат двата. Само за да има покритие. За да има немир, за да има дипломатско однесување. И за тоа е да остане. Ако остане, нали ги затвор, капица е негова, дипломатите го примаат, 205 милиона се чуваме. Но, многу зла направи на луѓето на Бранко Стајанковски. Бранко Стајанковски со капица го стаја на стена листа, истрага ќе му водене за аферање која беше председател, изборев ли, како се викаше? Така? Негова. Потоа, му ги пушти телефонските разговори кои се збори за него и некои негови љубавни шчени. Потоа, неговите луѓе ги гони од Иван Шчена и Јани Макрадуни Сип. Тоа вие не ме заборавате. Бранко Стајанковски него го спаси од затвор 8 години, 8 милиона евра му ги прости со амнистијата за случајот на правата голема корупционна заја. Праковистите нема да дарат да не се излезе на избори. Зашто се свестени да партијата ќе се распадне. Партијата нема за да изврзи нови 4 години во опозиција, да остане сегашна позиција. Зашто Бранко не излегува? Зашто го нема? Сега само, се уште нема критична маса. Значи, да сега само кога се случи Сириза. Сириза е мала партија, која одете. Била мала партија, која одете. Која во моментот која почна во пасто комешање, како што сега е во сега само, која е своето место да е до власт. Мала партија, која одете, која на следше партија, може во исключена абстиненција, на сега сега разбок, што бери 15-12 проценик. Стефче остави многу добар впечаток изминатиот период. Беше на времето Елиство. Не, не, и остави многу добар впечаток во јавноста. Имам се повеќе и повеќе реакции од јавноста, каде што се одушевени од него, ќе го поддржат. Не ги сакам едните, не ги сакам другите, ќе гласам за него. А Дуи Дом и Павле Трајанов се повлекуваат заедно, ќе бидат солидарни со овој. И сега се очекува едино... Дом и Павле Трајанов нема партија. Па... Беа доскоро во ниво коалиција со ВМРО да помене. Беа часто ни беа. Така. Така нишки место. На Павле Трајанов футбол студател, знаеш ли кој ме е приостанен на партија? Никола Младено. Човек од кој се уби пишувајки дека ние на Јанарите сме били актерни во политика, а да Трајанов беше попрезентал на партија. Зајте не сме били нигде, ни членов. Никош. Никош. Значи, лицемерието е типот на Павле Трајанов. И тие партии е казнато на избори. Стеф се играч кој знае да се трка, кој има добри односи со албанци, со сърби, со македонци, со сите. Општина Каркаш е се уште општина кај што највише се бара стан за живеење, најверно. Значи, он дека добра е вода. И да искочи, без се достава, нема му се гарантирано 10 претеника на вода. ЛДП, ако искаш од 10 претеника на вера, тоа квантумот на себе само около 35 до 40 најдобри. Значи, тие 35, овие два, само они 12 ке взема. Некој од овие ке биде се риза. Кој сте ја има ключ чисти? Бизнес на избори, не, нема, СДСМ ќе се врати. И моје, се согласувам со тебе, дека СДСМ сега само ова ќе го прави, колку да добија некоја подкрепа да побара плюс од амбасадорите. Некој, само не знам, шкар, да може. Мислам дека лоша услуга и му направија Ири, која ги објавија сега последните анкети. Ги објавија, зашо и види Ирија. Американски републикански институт објавува анкети.
У анкетите за стој пола сам колку пред 3 месеца. Да. А до избори има 50%. И сега тоа беше добар потик да ги бојкотира. Значи, не е важно, какви се условите или договор или прочистен список. Се е тоа само алиби да не се има проект. Има се 20-30 милиона во барање на владата на Гриевски. И градските сме, Студеницка, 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 и Верен Заја. Заедно што подземнето, криминалците и сјамот от типот на Лупчо Палевски, Верушевски, Доказ и некакви други, как се кое, Мактел, то е сјам. Значи, тоа е канализација која обично се затвори на омен дежи, но ние отворихме се смрт. И смрт затворија, но не на смрт. Естеја, тој проект не успеја. Треба се прави друг. Со други били го се прави. Во Скопје он има растен рейтинг. Зошто? Со парите на скорост, анимираја средношколци, анимираја гимназијаци, анимираја осмолетка, анимираја студент, анимираја скорост иди. 1500 до 15.000 евра се даваше на човек кој ќе смисли добар хазан за протестот. Тоа беше јавен оглас, кој ќе вестник напиша, а колку се давало без доа. Анимираја Скопје многу голема група луѓе и идеолошки, а уште поеди материјално, и таа дигна рейтинг во Скопје за некој 1-2%. Завршно прикаства падна рейтингот. Не на нивото што бил. Минус 1-2%. И заја стана нерва за последниот 10-15 дена. И до избори ќе биде уште многу беше, многу беше на, ако го приметеш, го примети неговиот последен, не пресот во 13, туку кога објави вечерта дека нема да одат на... Чекай, како беше? Беше, децидно, сега само не одене на избори. Со тоа почина пресот. Так. Не се не објави пресот да им потенцира. И после 5 минути на прашање на новинар... Минути, да? Прецизно, на прашање на новинар, дефинитивно не идете. Па ако не убедат амбасадорите... Не, ако се исполнат условите. Ако не убедат амбасадорите, дека се исполнат условите кои има фел избори, може и ќе излезе. Пази, не го праше граѓанинот. Не го праше својот член. Он амбасадорите ги праше дали е добро бидам на избори или не. Тука му завршува политиката и у себе сама, и во македонската јавност особено. Но знаев, не може да стане штатите. Може ли да се дозволат амбасадорите да се продолжува оваа агонија до немајкаде? Веќе нема одложување, не може, веќе не постои никаков начин да се одложат овие. Освен воредна ситуација во земјата. Не, тоа е рад, ако избие претседателот е главен држава, па не на собрание. Да ти кажам една работа што мислам дека ќе нас нова и што мислам дека полека ќе излегува бидејќи од дипломатски и истражувачки центри. Проблемот ВМРО дипломати почнува 2009-2011. Тука се и разговорите снимани од 2009, како пише законот, од 2009 до 2015. Така. Зошто 2009? Албанците се најтврд играч на американците на Балкан. Они прават мир и немир, у 5 држави држат за муда. Црна Гора, Србија, Косово нормално сеа, Македонија, Грција и Албанија нормално. Србија. Јужна кој ги Србија. Контролира? Так. Србија како држава, тој ако направиш немир, Србија цела држава е засегната, так. Не е само Ниш и Враг. Так. Кој контролира НИФ? Контролира 40% дрога на западен пазар. Која сакаш можеш да направиш немир во Германија? Тргни го тоа херир на 3 дена, побудалеа наркомани и скршија пола Германија. Значи, контролира сиви пари, трговија со луѓе. Е, сега, што се дешава 2009? У 2009 ВМРО ДПМН прави 62 пратеник. Од денеш албанскиот фактор во Македонија не е толку битен. Од денеш се создава сила меѓу македонците, за македонците да одлучуваат сами. Он го вика дуи во влада, што е нормално и добро, но не сега со услови. Ти текне, е сега, како беше, во моментот... ДПА беше коалиционен партнер со ВМРО ДПМН, па се одлучи не да биде коалиционниот партнер во влада, туку оној што кај албанците се сеќаваш овде кај ние разговорите. Да се вратиме на 2009 на клучот. Да, зошто разговорите нас не снимаат од 2009? Извини. Во 2009 се изместува целата геостратегија на американците на Балкан. Албанците станаат небитен фактор. Груевски може да победи и сам. Не зависи од уцени, од барање, од све на албанските политички партии. Почиња 2009 се прави план. 2011 скоро 62. Груевски мора да падне. Бидејќи не може да падне, мора да ослаби до толку да зависи од албанскиот фактор, автоматски зависи од Америчка амбасада. Не може да го оборат Груевски, ни сега, ни во блиска еднина. Битно е да биде на колена, биде паднат. 46 пратеника, 48, не може да направи влада и да не може да смисли ништо без Али Ахмет или некој друг да му го дозволи тоа. Што се твоите проценки? От тука е, да? Значи, от тука е проблемот и затоа Груевски има повремено проблем со некој дипломат. Не може да има трајан, зашто он има дипломатска подршка.
има странски инвестиции, има позитивни извештаи од Европска унија, тоа е дипломатија. Но не смее да победи со многу. Затоа се притисокот да не победи со 62. И јас да направам повик до гласачите. Никогаш не било победно да победи македонска партија со 62 од сега. Ако победи Груевски, гласите за тој кој има шанса да ги заштити македонските национални интереси од федерализација, од промена на име по грчко барање. Без референдум, без ништо, мора собрание да реши. Ако Груевски има 62 пратеника, нема федерализација, нема промена на име, нема албански на цела територија. Не е ова за албанците или за неалбанци. Нема криење поради корупција тип на Зоран Заев. Нема прислушкувани разговори легализирање. Нема крадење, нема мување, нема Заев политика. Ние успеваме да го задржиме граѓанското општество. Значи, затоа е борбата за 62. За ВМРО или СДСМ или ДУЕ. Гласаме за Македонија. Бе, не, не, тоа е вака многу ми личи политички, гласаме за себе гласаме. Не гласам за Македонија. Гласам за себе, за да бидам граѓанин во својата држава. Не топовско месо. Не да ми пушта реко разговори. У 1.050.000 разговори. Има разговори од секој граѓанин во Македонија. Ако денеска некој за 10, за 5.000 евра ги купил разговорите од Латас, утре за 200 евра ги купи разговорите од жената, од керкати, од синти, од било кого. И ќе го уценува. Ке игра мајтап со него, ако не заради друго. На забави ќе го пуштаат. Ако се секјаш во гимназии, пред 4-5 години, 6-7 години беше, почна една лоша забава, да снимаат секс на гимназијалци, љубење, лапање на клупа и пуштање на YouTube. Тоа сега не се дешава на сите. Да, кога тоа го гледавме, нас не беше забава. Е, чека да имам у која гимназија, чека да имам да не ја знам оваа, да не е дете од некој што го познам. Тоа не беше забава. Таа забава сега стана реален живот на возрастните. Тоа што се снимале тајно со клипчиња по гимназија и брукале туѓи керки, стана сега овде. За да не е Македонија, кој е заложник на криминалци, од типот на Зоран Заев и неговите соработници, треба да има 62. 62. Мора да има сега ВМРО 62. Мислиш дека ќе има? Не мислам. Правам све за да има. Да беше СДСМ на местото на ВМРО со нормална политика, контра мафијашка и подземна, ја ќе гласам за СДСМ. Не го гледам како ВМРО. Не ме интересира ништо. Ме интересира да нема политика на уцени, да не се смени името во собрание, да не се сменја името грчки тер, неки федерализирана држава. Ги сакам сите албанци, бидејќи ние сме граѓани, колку што сум ја македонец, толку е тој македонец. Ама неки да има поголеми права од моите. Неки да има он едно собрание, а двајцата потоа да бидеме у централното собрание по пола. Значи тоа не го сакам, тоа не е Европа. И за тоа се борам. Не со странски пари се прави македонска политика, со македонски пари. Латас, ти благодарам за вечерашно гостување. До крај на изборите сигурно ќе мора уште едно доаѓање за една ваква анализа. Даде неколку убави моменти, но очигледно ќе биде многу турбулентно во наредниот период. За наредниот период ти кажам да памтиш две ствари, па ќе ги чуеме. Дека македонската политика почна да се менува односот на американците кон Македонија и македонската политика и ВМРО ДПМНЕ. Почна да се менува 2009-та, после големата победа со мнозинство во парламент и 2011-та, после скоро мнозинство во парламент. Они сакаат добри односи со ВМРО, Бајден го прими, Груевски, затоа што им треба. Тоа е прозападна политика, отворена пазарно, кој го отворена демократски. Теренот. Не, му треба. Но не му треба Груевски со 62. Му треба со 58 пратеника, со 56, 54, 49. Тука најдобро за него. Значи, он сака да победи Груевски, бидејќи со тоа го купува народот. Американците се многу битен македонски партнер. И не смее заради ова да ги слошиме односите. Ние многу сме се уложили у тие односи со Америка. И многу сме добиле. Многу се влошени во периодот. Не се влошени како држава. Нив ги интересира само намалување на моќта на ВМРО до ниво да бидат зависни од албанскиот фактор. Они, пази, не нарекуваат Република Македонија. Американски амбасадори порано носеа одека инвеститори. Иде во Америка да молат да имаме инвеститори одека. Значи, имаат одбрамена политика во однос на нас, од натрешни страни. Нема тероризам во Македонија, трговија со луѓе соработуваат, се. И второ, ние скапо сме ја платиле таа. Сите граѓани зборам ние, не само партиите. Треба да ја чуваме добриот однос со американците. Но, мора да им покажеме дека дома одлучуваме ние. Ниједен дипломат не гласа на 5 јуни. Ја гласам. Ја што сум заокружил, ниједен дипломат не знае. Ама сакам се барето дипломатот да рече, а маме со македонција не можеш никога да ги нагазиш.
тој кејф ако ми се направи, ја ќе бидам среќен човек. Дека не може да не нагази. Сакам да живеам македонец во Македонија. Ти благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание, лека ноќ и пријатно. Кога се?